Релативно висока загаденост со хемиски и органски материи покажале резултатите од испитувањата на природните водотеци во Кочанско. Поради тоа, многу малку од нив можат да се користат за рекреативни потреби. Согласно Законот за води, водата што служи за рекреација треба да биде заштитена од загадување и редовно да се испитува. Од Кочанска река во текот на 2013 година биле испитани четири примероци вода, од кои два примероци над влезот и два при излезот од Кочани. На потегот од акумулацијата Градче до местото на испуштање на комуналните отпадни води, реката е категоризирана во трета класа во однос на прописите за физичко-хемиска анализа и во петта класа според прописите за микробиолошка анализа. Досегашните испитувања во Центарот за јавно здравје во Кочани потврдуваат дека по однос на микробиолошките параметри, водата од Кочанска река после истекот од акумулацијата Градче не смее да се користи за рекреативни потреби. Од Оризарска река лани пак биле испитани два примероци вода. Едниот што бил земен во горниот тек над населбата Оризари, според добиените вредности од физичко-хемиската и микробиолошката анализа, покажал дека водата е од четврта класа. Примерокот што е земен после излезот од Оризари покажал поголема загаденост и категоризација на водата во петта класа. Ваквите резултати говорат дека и водата од Оризарска река не е пожелно да се користи за рекреативно капење. Во текот на 2013 година од акумулацијата Градче биле испитани четири примероци, при што водата била земана од три локации на езерото. Испитувањата покажуваат дека тие влегуваат во категоризацијата од втора и трета класа. Тоа значи дека водата може да се користи за рекреација.